Државните институции имаат рок од 30 дена да одговорат на барање за добивање информација од новинарите, невладиниот сектор и граѓаните. Така е според Законот за слободен пристап до информации, но ова е спротивно на потребите на новинарите, на кои им е потребна брза информација. Од Македонското здружение на млади правници велат дека во некои од институциите наоѓаат начин за да ја одолговлекуваат или избегнат постапката за давање на потребните информации. Се намалува процентот на жалби заради молчење на администрација. Но конкретно кај новинарите има еден проблем, бидејќи оној рок за добивање на информација од 30 дена кај нив не е многу прифатлив, затоа што, на пример, на новинарот му треба веднаш информацијата, а не за рок од 30 дена, односно историјата која што ја спрема веќе не е интересна по 30 дена, и во таа насока имаше одредени барања од новинарите да бидат предвидени пократки рокови за нив, но таквото барање не беше прифатено, бидејќи некои тоа го толкуваа како дискриминација во однос на другите баратели, но сѐ уште стои отворено тоа прашање. Многу често се злоупотребува законот, односно членот 6 од законот, кај што се предвидени исклучоците од слободниот пристап. Значи, дали одбивање за пристап до информација заради заштита на лични податоци, некоја државна тајна, даночна тајна и така натаму. Со тоа што имателите на најразличен начин изнаоѓаат начин за како да го одбијат барањето, да го одбијат пристапот со цел да не дадат одредена информација, што резултира со оневозможување на граѓаните и сите други баратели да остварат некое свое право, и од таа причина ние веќе во новите жалби кои што се поднесуваат, почнавме, значи, после долго време на размислување, почнавме да бараме, да истакнуваме дека трпиме некоја штета, односно дека барателот трпи штета, па дури во тужбите пред Управен суд се поднесува барање за надоместна штета. Од ова здружение испратиле 145 барања до државните институции за да добијат одговор во врска со Националната програма за усвојување на европското право, со која, велат, институциите доцнат. Овие прашања на кои што ние бараме одговор се извадени, се дерогирани од Националната програма за усвојување на правото на Европската Унија, и она што можеме да го кажеме како првичен впечаток е дека постои еден вид подобрување од страна на државните институции, тие на поголем дел одговорија, значи повеќе од две третини од барањата беа одговорени во временскиот рок. Во денови, изминативе денови добиваме одговор со задоцнение на некои барања, меѓутоа она што можеме да го дадеме како заклучок е дека во поглед на динамиката на спроведување на овие, значи, задачи во рамките на Националната програма за усвојување на правото на Европската Унија, државните институции доцнат. Овој проект Здружението го започна во 2006 година. Во негови рамки организира обуки за претставниците на невладиниот сектор и медиумите за нивните права и обврски при обезбедување информации согласно Законот за пристап до нив.